Не, ваква приказна не сте слушнале, затоа што таа е посебна. Многу ретка и раскажува за еден несреќен момент, тешка операција, загубена верба, младост и повторно живот на сите погони. Зборуваме за 33-годишната Ангела Здравковска од Берово, која темницата на животот ја виде пред 4 години во Грција. А, откај да почнам? Знаеш како, пред малку која правевме муавет, некако го имам надминато тоа и дури не знам ни веќе да кажувам што се случи пред години, како ги немам тие чувства. Меѓутоа, пред 5 години, едно девојче од 28 години му се случи претврд во животот, буквално 24-7 што бе фактивна, се најдов одеднаш во болнички кревет со абцес на мозок, тоа се води како инфекција. И така, постоперативно завршив со левострана хемипареза. И така, сега го живам животот со полна пареа. По ова, следуваше тешка операција и животна катаклизма од прв степен. Првично ќе познам од последиците. Последиците беа одземање на левата страна, како што кажав пред малко хемипареза. Може би ќе беше последица ако останев во кревет и се нервирав што ќе се случи понатака, меѓутоа позитивното е што не останав во кревет и што кликна тоа копчето од внатре, знаете, психата е многу важна работа кај луѓето. И последен месец од лежење и мислење што ќе се случува со мојот живот, дали јас ќе тргнам да одам напред или ќе останам, нешто посилно се случи во тој момент и почнав да живеам. Долги денови, месеци и години требаа на Ангела да си дојде при себе, да се стабилизира и да размислува поинаку. Па, за жал, мене ми се случи, па, не можам да кажам ни за жал, а меѓутоа мене тоа ми се случи во период кога почна короната. Пример, да не беше короната, може подобро ќе беше, затоа што ќе можев да ги искористам сите бенефити на еден начин, да кажам, за да можам да се лекувам по-квалитетно. За време на короната се беше затворено, сите граници беа затворени, никако останав или самата да го правам или да си барам чаре. 2020, мислам, дека беше веќе почнав поактивно малце после вакцините, бе во Ниш, бе во Нови Сад, бе во Софија. Нови Сад ми е најдобрата терапија, дефинитивно, од 2022 година, што беше и најдолга ми беше таа терапија. Меѓутоа, тоа е се уште процес кој трае, затоа што се уште не сум вратена, нели, 100%, и никој не знае тоа да каже дали ќе биде, дали никогаш ќе се врати. Меѓутоа, мојата задача е јас да се трудам од ден во ден, милиметар по милиметар, тоа да биде подобро. И мислам дека успевам во тоа. Што во тие моменти на бескрајна неизвестност, таа размислуваше? Не можам да кажам дека сум имала црни мисли, не, тоа го немав, ниту во еден момент. Меѓутоа, да, превладуваат позитивните и до ден денес се држам кон нив, дефинитивно. Кој беше моментот кога се запали светлината, се смени ставот и во Ангела се врати желбата на живот? Кратко после мојата операција почнав да работам на холистичка терапија со една прекрасна господја од Скопје, кое што многу ми помогна да се ја прифатам својата состојба, да почнам да се гледам во огледало и да сваќам дека и покрај тоа што јас имам некаков недостаток, тоа мене не ме прави помалку убава или помалку жена од другите. Така што така почнаа моите чекори со работа на себе, затоа што мора да работиме на себе. Ние не можеме да ги измениме луѓето околу нас, меѓутоа за да биде подобар светов, сите треба да почнеме од себе. Новиот почеток не ја одведе ни повеќе ни помалку, туку на меѓународниот Скопски маратон, каде таа символично со огромна порака покажа што значи силата на надежта и успехот. Јас се мислим дали воопшто некојаш ќе станам од кревет, да отворам врата неком. Така. Па постоа се мислиш дали ќе почнеш да одиш, па дали ќе движиш рака, не знам што. Кога почнав малку повеќе да го усовршувам мојот од после рехабилитацијата во Нови Сад, си реков, окей, мене ми треба нов предизвик. Тоа беше маратонот. Компанијата во која што работам веќе немаше пријавено на трчај Б, а втор маратон предизвик ми беше дефинитивно Скопскиот. Цело лето останав во Берово да се спремам, да пешачам секој ден, тука мама морам да си ја спомнам, секој утро стануваше со мене за да пешачиме. И успеавме, двете успеавме. Паралелно, таа по 4 години од тешката травма посака и да запее, нешто за кое пред тоа не и почнуваше денот. Почнавме со работка со Диран Тавитјан. Првата песна од проектот се вика Си заљубив едно моме, која што прв пат е испеана од сестрите Мавровски, од село Смомирово Беровско. Инаку целиот проект ќе биде од изворни песни од Малешевијата.
Така што се надеваме дека годинава ќе ви спремиме и нешто друго. Така, песната ви ќе се врти, вчера почнавме да работиме на втората и тоа е еден таков убав успех за мене и некој ете достигнување можам да кажам, слободно можам да го кажам достигнување. Сега Ангела е на седмо небо од среќа, диша со полни гради и секој ден е подобар од предходниот. Не може да се опиш. Тоа се покажува само преку дела и преку зборови. Сите, не само мојата фамилија, сите што застана позади мене се на едно друго ниво. Верувајте ми, нема доволно зборови со кои што може да се искаже таа благодарност. Ангела Здравковска е магистар по право на интелектуална собственост и работи како правник. За себе тврди дека успеала, па од тука и нејзината порака до сите кои се во безнадежност. По мојот пример само би кажала работете на себе, затоа што секој во нас има некој неоткриен потенцијал, кој што јас верувам дека негде длабоко е сокриен, треба само да го пронајдеме. Секој од нас е тука гостин на овој свет, но секој од нас има нешто во себе што треба да го сподели со другите, само треба да го најдеме. Тоа е едното, а второто е секој единка да се стави прво себе си на прво место, да биде среќен со тоа кој е, што е, како изгледа, каде се наоѓа. Затоа што ако еден човек е среќен самиот со себе, аз верувам дека неговите блиски, ако го гледаат среќен, тие ќе бидат среќни и тие ќе работат на себе. И... Така оди тој circle of life, така мислам.